Во сабота на 14 септември во Кочани ќе се одржи вториот меѓународен противпожарен натпревар на доброволни друштва, што ќе се реализира по повод 3 години од формирањето на Доброволното противпожарно друштво од Кочани. По тој повод, членовите на Доброволното противпожарно друштво од Кочани денеска одржаа пресконференција за медиумите, на која го најавија натпреварот. Доброволното противпожарно друштво од Кочани во склоп на својот трети роденден го организира и вториот меѓународен натпревар во противпожарни игри, односно Кочани Fire Challenge 2024. Натпреварот ќе се одржи во централното градско подрачје, односно на три различни локации, на летната сцена позади нашето кино, во Стариот парк и третиот полигон ќе биде овде во градскиот трговски центар, за на крај да целиот натпревар заврши во пожарната, односно територијална противпожарна единица во Кочани со четвртиот полигон. На натпреварот очекуваме, односно имаме пријавени екипи од Србија, Хрватска, Словенија и Бугарија, како и наши доброволни противпожарни друштва од Републиката. Се надеваме дека сѐ ќе помине во најдобар ред. Почетокот на натпреварот официјално ќе биде отворен во 10 часот. Во однос на тоа како помина летниот период и колку интервенции имаат Доброволното противпожарно друштво од Кочани, Илиев истакна. Периодов пожарите беа доста актуелни. Имавме доста сериозни пожари како на наша територија, така и на територија на целата држава. ДПД Кочани брои околу 60-тина интервенции, од кои најголем дел се на пожари. Значи, како што кажав, се интервенираше и во нашата општина, меѓутоа бевме на испомош и во Штип, Неготино, Пехчево. Така да, можам да кажам дека ова беше една од потешките години за општо за Доброволно противпожарно друштво, меѓутоа и за сите останати доброволни друштва и територијални единици, севкупно за целата држава. Претрпевме огромни штети, но се надевам дека ќе извлечеме една поука, за да, еве, за до година смогнеме сили, како човечки ресурси, така и во техничко-материјални, да го обновиме возниот парк во целата држава, за да бидеме уште поспремни и да се соочиме многу полесно со предизвиците кои ќе ни дојдат во наредната година. Во склоп на натпреварот ќе се реализираат и детски противпожарни игри за најмалите, односно ќе учествуваат ученици од пето одделение од сите основни училишта од Кочани, Зрновци, Чешиново, Облешево.